дали е точен нашиот народ? Не би рекла. Не е точен. Да речем, тешко. Зошто? Па така, гледаш, не разбира фактички ништо. Нашиот народ дали е точен? Па точен е. Не е точен народ. Зошто? Зашто и од смрди од горе, од рибата смрди од глава. Добар е нашиот народ, само треба поголема дисциплина. Дали е точен нашиот народ? Не. Зошто? Бидејќи не знае ни самиот што сака. Не ми беше за тоа прашањето. Кога имаме закажано состанок, дали сме точни? Во таа смисла е прашање. Не знам зашто сите каснат. Значи, никој не доаѓа точно на време. Никогаш. И обично колку се доцне? Па обично може и до пола саат да доцнат. Колку најмногу сте задоцниле до сега во живот? Пола саат. И кој ве чекаше половина час? Па пријателите. И ве чека? Па чека како и... Како изреагира? Па лошо. Ја многу сакам пред време да видам тамо, точен да видам. Уште и на жената и викам, ајде, не смееме да касниме, ајде, брзо. Има време, нема време. А вие кога ќе закажете со некого, доаѓате на време? Па да ти кажам прав, нити закажувам, нити идам на време. Ја не каснам. Јас обично идам и 10 минути порано. Вие касните? Да. Да. Па не ли треба на време да отидеш кој ќе имаш закажано состанок? Е, па, зависи. Од што зависи? Па дали е сабајле. Например, ако сабајле подечко за станување. Вие кога имате закажано состанок, одите пред време, сте на време или обично доцните? У минута на време сум. Некого, например, го чекате половина часа, зар нема се изнервират? Не, ќе си одам, што ќе се нервирам. Чекам и ти си одам, што? Сте направиле така? Охо. Еве со другар, например, сте се договориле, чисто да испијате едно пиво, го чекате 20 минути, го нема и си одите? Па сам ти се напијам и ти си отидам, што? Кој најмногу каснат, жените или мажите? Жените. Дека се средат, наваму. Да, чекај се ја да се средам, да се нашмикам, да се испеглам косите, да се средат и сите каснат. Па нека напише порака, ќе доцнам 15 минути. Јас сум за тоа. Значи, пубаво нека ти кажа, ќе доцнам пола саат, саат, него ли ти да чекаш надвор. Доаѓа, да, со плюс 30 минути или така нешто. Касни? Касни, па јас сега пред малку сопругата моја ја чекав, ми реше доаѓам, вика, во 15 до 1 ќе дојдам, вика, од Зелен пазар, ќе одам да си купам цикершиња за гледање, вика, пошла да не гледам вака у компјутерот, и ја чекав едно пола саат поише, малко ли не е битно. Се извини ли бара? Кој? Не, ми рече, губи се. Па така ми рече. Вие ја чекате и плюс сте крив. Да. Викам, и цигара, па уште викат цигара, вика, тука ми се прави, вика, фрајер. И тоа, ми вика, губи се. Ако некој ми касни, не сакам. Сакам од принцип, луѓе. Кога ќе кажа, тогаш. Се е речено. Па тука ќе означиме крај на анкетата, за да не задоцниме за наредниот прилог.